Компаниите во Македонија сѐ повеќе се соочуваат со недостаток на стручен кадар, поради масовното иселување на младите од Македонија. Бизнисмените сметаат дека решението е во итна заедничка соработка на бизнис секторот и образовните институции, за да се продуцира таков кадар каков што е потребен на пазарот на трудот. Треба да направиме напори нашите млади луѓе кои што сега се запишуваат средно или високо образование да ги задржиме во нашиот град, да најдеме можности да ги вработиме во нашите компании и да не дозволиме тој стручен кадар, млад кадар да излези надвор од државата и да не се врати повеќе. Секако тоа не се решава преку ноќ, меѓутоа што поскоро, тоа подобро. Значи, треба да се следат потребите на стопанството, образованието многу брзо да се преориентира и да вади кадри какви што бараат на стопанството. Но за жал, сѐ поголем број на млади не се гледаат себеси во Македонија. Главни причини за ова биле лошите услови за образование и малите плати. Јас ја сакам мојата држава и би сакала да останам тука, но за жал условите во Македонија наложуваат студентите да се иселуваат, квалитетните кадри да заминуваат, но сепак со стипендирање мислам дека од некои фирми можат да се подобрат тие услови и да сепак студентите да останат во Македонија. Ка мојата подалечна иднина се разбира, како и многу мои соученици, ја гледам во странство и мислам дека клучниот проблем е во образовниот систем и мислам дека е потребна една реформа во истите образовни системи. Професорите пак велат дека стопанствениците многу доцна се сетиле да нудат стипендии, откако најголемиот дел од квалитетните кадри веќе заминале во странство. Проблемот го гледаат и во тоа што сите средношколци се запишуваат на факултет. Во нормални држави, запишувањето на високообразовни институции секаде испод 40%, дури некаде се движи 20 до 30%, што значи дека средношколските стручни кадри посебно и се потребни на секоја држава и треба да се размислува во таа насока. Доколку не се направат подитно овие реформи, недостатокот на работна сила ќе биде сѐ поочигледен кај македонските компании.